Управата за јавни приходи денеска одржаа пресконференција на која ги информираа сите учесници во деновите на Кочанскиот Орис кои ќе учествуваат на манифестацијата дека имаат задолжителна обврска да користат одобрен фискален систем на опрема при продажба и имаат обврска да издаваат фискални сметки. Правните лица кои би учествувале на ова манифестација имат обврска да користат одобрен фискален систем на опрема, односно да имаат фискални уреди и да издават фискални сметки. Значи даночните обврзници, правните лица, нивната обврска е да издават фискални сметки, да имат налепница за граѓанинот да знае дека има обврска и тој да си побара фискална сметка. Евидентирањето на прометот од фискалните каси имат обврска наредните денови да го уплатат. Освен правните лица, ваква обврска имаат и физичките лица кои имаат привремено штанд на кој продаваат одредени производи за што може да поднесат барање до деночното оделение во Кочани. На овие манифестации покрај правните лица знаеме дека учествуваат и физички лица кои се занимаваат со дејност од времен карактер. Физичките лица како што продаваат значи пуканки, палачинки, кафе, сокови, значи тие физички лица кои би учествувале на овие манифестации и без оглед дали се однесува само на манифестациите или секојдневно продават на улиците повремено, значи месец, ден, имат обврска до управата за јавни приходи да поднесат барање за паушално плаќање на данокот на личен доход. То барање едноставно се пополнува име, презиме, матичен број и задолжително се чекира дека барањето се однесува за времен карактер. Значи, колку денови ќе биде, за толку треба да биде напишано во барањето. За време на викендот ќе има засилени контроли, доколку се утврдени неправилности, ќе се плаќаат и високи казни. Сите даночни обврзници, сите физички лица, нивните обврски да ги исполнуват, односно да бидат усогласени согласно даночните закони. Најмалку управата за јавни приходи сака да се соочи со непожелните последици, бидејќи казните за физичките лица изнесуваат од 50 до 250 евра во денарска противредност, додека за правните лица, во зависност од големината на правниот субјект, се од 300 до 10.000 евра во денарска противредност. Од УЈП додадоа дека доколку граѓаните ги почитуваат своите права и обврски, нема да се соочат со плаќање на казни.